Утре вечер во 19 часот во салата на Мултикултурниот центар во Кочани ќе се одржи третата вечер на македонскиот афоризам во Кочани. Во организација на Здружението на граѓани и Афористичка репрезентација на Македонија ќе настапат афористичари од повеќе градови од Македонија, меѓу кои Миле Ѓорѓиовски, Јане Атанасов, Ристо Филчевски, Ацо Ѓоргиев, Димитар Илиев Вилазорски, Мичо Атанасиу, Маријан Ангеловски и други. Годинава прв пат ќе се додели награда за најуспешните афоризми кои пристигнаа на конкурсот на тема Лага шега. Жирито во состав Јане Атанасов, афористичар од Кочани, Доне Донев, професор по литература од Кочани, и Ристо Филчевски, афористичар од Струмица, ги награди со прва, втора и трета награда Витомир Долински од Струга, Ѓорги Хаџивасков од Скопје и Васил Толевски, исто така од Скопје. Специјалната награда ќе биде врачена на Наташа Ќурчиска од Пехчево. Сакам да ги соберам малтене сите што во Македонија создаваат дела од оваа област, во ова здружение наше, да направиме една веб страница на која ќе ги поместиме малтене сите издадени трудови, откако се знае на македонските простори, сите да ги собереме тука на едно место. И тоа е една макотрпна работа, еден голем процес и поединци само сомнително вртеа со глава дека тоа тешко ќе го постигнеме. Здружението треба да биде отворено за сите. И тие што пишуваат, и тие што сакаат афоризми, што се обидуваат да пишуваат, да. И тие што се обидуваат да пишуваат, и тие што уживаат додека го читат. Третата вечер посветена на македонскиот афоризам, што организира Здружението на граѓани, Афористичка репрезентација на Македонија од Кочани, финансиски е поддржана и од општина.